На сцената на Центарот за култура Бели Мугри во Кочани премиерно беше изведена претставата под наслов Народниот мудрец во басните, во драматизација и адаптација на неколку народни приказни од страна на Силвана Јаневска, која всушност беше и режисер на претставата. Учествуваат членовите на драмското студио кое работи при Центарот за култура од Кочани, кои претставата пред публиката ја донесоа со голем младешки елан и со високи професионални стандарди, кои беа добро прифатени од публиката. Оваа претстава ја работевме некаде околу два месеци, бидејќи два месеци подолг период, бидејќи имавме многу работа, како што можевте да видите од сценографијата и од самите костими, односно маските кои што всушност ги работеа вредните раце на нашите вработени во Центарот за култура. Да се заблагодарам на нашиот сценограф Венцо Димитров, како и на неговите асистенти, на учениците од Училиштето за сликање и цртање под менторство на Александар Димитрова, која што се наоѓа всушност и при Центарот за култура Бели Мугри. Секако на нашите вредни вработени во Центарот за култура кои што ги изработуваа, ги шиеа рачно сите овие маски, ги средија до крај професионално сето тоа. На нашиот музички соработник Дарко Стојчев, кој што ја изработи музиката за оваа претстава, и се разбира на најзаслужниот, нели, во целата оваа екипа, односно диригентот на целата оваа екипа, Силвана Јаневска, која што всушност е драматизација и адаптација направи на овие приказни од повеќе автори и склопивме една убава претстава која што се надевам дека на помладата публика ќе им се допадне, бидејќи следните неколку дена ќе ја играме организирано за училиштата, секако дека ќе им се допадне и ќе уживаат во 45-минутно уживање, доживување на овој шумски свет. Претставата Народниот мудрец во басните е трета премиерна претстава на Центарот за култура од Кочани во оваа календарска година и истата ќе биде премиерно прикажана во наредните десетина дена. Претставата е финансиски поддржана од Министерството за култура на Република Македонија во годишната програма за оваа година.